Дивоградбите се кривично дело, а нивното легализирање значи амнестија, реагираше денеска Градежната комора од Сојузот на стопански комори. Според комората, бесправното нелегално градење не само што фрла црна дамка врз градежниот сектор во земјава, туку и уште повеќе ја поттикнува сивата економија која и онака зема силен замав. Сѐ што е дивоградба е кривично дело и треба да биде санкционирано со затвор, дециден е претседателот на комората Ивица Јакимовски, кој денеска на пресконференција потенцираше потребата од јавна дебата за надминување на овој проблем. Не може, смета Јакимовски, градоначалниците да не знаат што се гради кај нив. Воедно тврди дека ниту една регистрирана градежна компанија не гради бесправно и дека дивоградбите се всушност дела на индивидуалци или евентуално фирми регистрирани за сосема друга дејност. Јакимовски исто така потенцираше дека властите мора да ја обезбедат потребната инфраструктура за која инвеститорите плаќаат. Потребно е и побрзо решавање на проблемот со донесените детални урбанистички планови, кои ги укина Уставниот суд, зашто компаниите по оваа основа трпат големи штети. Во делот на високоградбата, сѐ уште состојбата е неизвесна и не се знае кога ќе се затвори проблемот со укинатите, а веќе донесени детални урбанистички планови, што резултира со правна неизвесност на инвеститорите кои трпат големи финансиски штети, рече Јакимовски. Во врска со трендот на купување станови, претседателот на Градежната комора наведе дека сѐ што е квалитетно се продава.